Нов пот и систем за парно грејење доби основното училиште Свети Кирил и Методи од Дабиле од проектот на Општина Струмица за подобрување на условите во образовните установи кои го финансираа фондовите на Европската Унија. Од вкупно 585.000 евра, 50 се искористија за реновирање на ова основно училиште. Директорката вели дека условите за настава се значително подобрени, откако оваа зима се грееја на парно наместо со кюмбињата кои постојано чадат. Од почетокот на второто полугодие од учебната 2011-12 година е пуштен во употреба новиот систем за парно грејење. Значително условите за работа сега може да кажам се многу подобрени, значи старите кюмбиња и чадот веќе ги нема, имаме радиатори поставени во сите училници. А исто така и подот е променет, стариот дачен пот е заменет со нов ламинат. Среќни сме, можам да кажам, што имаме веќе такви услови за работа. Градоначалникот Зоран Заев смета дека реновирањето на ова училиште било од витално значење за Општина Струмица, за да се овозможат соодветни услови за образование во сите училишта во Општината. Во ова училиште се инвестирани од вкупното 585.000 евра преку 50.000 евра и тоа во замена на грејниот систем на целото училиште. Старите кюмбиња се денеска заменети со нови алуминиумски радиатори во сите 14 училници со модерни бакарни цевки. Изградена е нова котлара со котел и 4 резервуари за самото училиште, а се сменети во сите училници подовите на училиштето. Ова е силна и значајна реконструкција за подобрување на условите во училиштето и со тоа сме задоволни заради тоа што на вистина веќе имаме потопли училишта, имаме подобар амбиент за работење. Од европските пари покрај ова училиште се реновираше и основното училиште Никола Вапцаров, а се заврши и изградбата на кракот од гимназијата Јане Сандански.